За мене чест и задоволство е што денес заедно ќе го чествуваме патронот на нашето училиште Страшо Пинџур, кој со гордост го носи името на еден од најголемите револуционерни борци. Неговото револуционерно дело не потсетува на еден важен дел од македонската историја кој зборува за многу жртви и откажување на големите борци, кои не смееме да ги заборавиме, туку да ги цениме и да продолжиме да ги почитуваме и чествуваме. Нашето училиште ги следи современите текови во образованието. Бројни се генерациите кои поминале низ училишните клупи во нашето училиште и станале успешни луѓе. Нашето училиште е едно од најстарите училишта во градот. Целта која си ја поставив како директор е да ги подобрам условите за работа во училиштето. Во соработка со локалната самоуправа, комплетно се смени изгледот на училиштето. Беа изградени нови училници, комплетно променет инвентарот во централното училиште, изградена беше и заштитна ограда. Во подрачно училиште село Дреново комплетно се смени изгледот на училиштето. Беше поставен нов систем за греење и поставена ограда. Исто и во подрачното основно училиште во село Марена беше поставен систем за греење и нова заштитна ограда. Во соработка со Министерството за образование и наука и локална самоуправа, во тек е изградба и на нова спортска сала која што ќе ги подобри условите на нашите ученици и наставници. Знаењето може да се дава и прима безгранично. Токму тоа ни е целта на нашето училиште, да им дадеме на нашите ученици знаење, умеење и вештини за да ги направиме корисни граѓани во општеството. Нека ни е за многу години патрониот празник. Слава му! Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.